добро на сте уште едно видео на Indigot. Како што гледате, после песната из овога видео се надам дека ќе продолжим со ставање на видео. Хвала ви на огромната подршка на песната. Не само това, ноите, огромна благодарност за сите ютубери кои што ми помогна да се популяризира песната. Хвала ви многу на сите. После песната многу нормално ќе добијам и коментари некои добри и лоши, така сакав во ова видео да направам како видео и фанови, односно како видео и на фанови има и слично, така да јас се надам дека ќе ми се допадне ова видео на Indigot. Утрете унбокс на лайкот и така, ајде да преминеме на главниот од видео, така да ајде. Пет фанови, односно пет се фанови хейтерите, например на нас јутуберите што најмалцени, како да кажам, најмалцени се допаѓаат. Хейтерите се, значи, и они спаѓаат во фанови, не сакаат ништо, тоа се такви хейтери што не сакаат ништо, не им се допаѓа никој, например играат се обично геймери се, играат игра некоја, например еве FIFA игра со 10 рази да ти изгубат и ке ти пише на тебе. Дока четвртиот се исто така хейтери, ама не мразат, например, мразат само одредени фанови. Ама одредени фанове, ама ќе ги схейтам на макс. Например, има, ќе направи една грешка дечкото, например, нема да му се слуша доволно микрофонот, ќе му шушти нешто микрофонот, ќе рече, среди си го микрофонот, не си за на Ютуб, не и не уште некој таму што ќе опцуе нешто и слично. Одиме со третите. Трети според мене се све прават од корест. Например, оните сакаат, може и те гледаат и те, да кажем, те поштуваат све, ама например све прават од корист. Например, еве гивеве. Например, кај Лаки се случило последно време, Лаки ме праваше гивеви и го главија гивеја тамо. Беше некои деца што викаа на местено дека му се падна на жика. Да биде односно маус ли даваше нешто такво. Жика го доби маусо. Не са, прво дете, сите од коментарите пишуваат, беше првото дете на вистина не беше во чат, но сите пишува не од еднаш по чат, не ни пиша дека тоа нема врска. Втор пат се паја при вториот, он тука беше и вистинскиот акаунт му беше тука, цел време пишуваше и па вакво. Другите, но со тие што се не само за корист, гајли име за другите. Ја ако сака да видите го стримот, секогаш пишува кој е во право, така да, да. И третиот на крај го немаше пак, четвртиот го немаше и петиот, мислам, после пети пат веќе кој се избра жига. И сите му викаа, наместено е, ова е наместено, ова е наместено, другар ти е много даваш, ова, она. И тоа на еден начин као ме нервира малце. Фактички он уште ви дава, например, да не речам, бесплатно ви го дава тоа, и ви уште да го хитате, зашто му го дава на тој? Брат, тоа ти игра, исто го да одидеш у коцкарница и да идеш там и сега да се љутиш зашто тој добил, ти да не добиш. Тоа е. Втори фанови, фанови, например, тие не може да се наречат хейтери, например, они ти ги кажуваат грешките, ама, например, на по-смирен начин. Да. По-смирен начин, например, еве, како ја што правам, например, ја ако сум ютубер, сум фан на некого, например, на джипи да не речам, о, ти го хейташ, ти си му фан. Не морска се здесам, така да, например, ја ако сум ютубер, 100% некој ми се допаѓа и фан сум му на него. И, например, како настав, вау, не се здесам, така да, ја како што правам кај некој мал јутубер ќе ми излезе, еве ми повечето ми имаат пишувано дали ќе може да subscribe, дали ќе можува, дали ќе може. И враќам на сите, ама додека не им враќам на тие што ќе ми пишат сакаш суб за суб. Е тоа веќе малце ме нервира. За тие фанови кои што се полу хейтери може да се кажа, односно фактички оните хейта, но што ти ги кажуваат грешките, не се толку хейтери. Да, и се одлучи се дали се хейтери, дали не се. На крај ништо не се, нема врска. Така да, трети се фановите кои што ти кажуваат грешки тама на посмирен начин, но се као ја што ги кажувам на некои помали јутубери. Но се, например, еве, ќе му шушти микрофонот на некој и, например, ја нема да му кажам ти шушти микрофонот, тога ќе му кажам на смирен начин, но се ќе му кажам топ видео, брат, или ако не се, кога ти пишувате брат, супер видео, нешто такво, ќе го изкоментирате после добро, после ќе му кажете среди го микрофонот и после све ќе биде топ. Например, тоа ти е веќе
како да кажам, веќе фактички го поддржуваш, ама му кажуваш и грешка. Да. А ако го пцуеш, на пример он ке, на пример ја како што мислам, ама овој ме хејт, овој бара грешка у све, на пример. Да. Така многу се задржав да на вторите, така да одиме на првите, но со кој што спаѓаат во најверните фанови и што све прават за јутуберите. Така да, ајде, први се фановите, односно најверните, што буквално не поштуваат толку, например, некој пејач, односно и довод колку што го поштуваат, например, јутуберот. Така да, тие фанови, да ти кажам, највеќе ми се допаѓаат и на секој ми се допаѓаат. Така да они прати фан пејдж за сите, например, на Инстаграм, сегде има на Фейсбук, има и навистина го поштува тој јутубер. Фактички се тие фанови што навеќе ги поддржуваат јутуберите, односно и најчесто и се модератори на некои јутубери. Така да, ја немам ништо друго да кажам, така да ги кажам според мене, најдобрите фанови, односно пети, од пети до втори беа, од еве до трети можам да кажам беа скоро најлошите фанови. Шеднаш во Дискрипција за проблем ги имате песна да сите лайкнете, сабскрајбнете се, стигнуваме до 400 сабскрајбери, што е пет ни фават, да, пета ни покажуваш 10, нема врска, така да малце тука ми е рапапапа и писке правам уште малце, ке копирам брат, ми се копира брат, никој не ми може ништо. Хитер на самиот себе старам, не знам брат шо ми е. Така да, јамам ништо друго да кажа. Примете ве, малце друг кадар, тие што ме гледат од почеток од малце, може ви е познато ова, тука, како се ми кажа, двоседот, затоа што порано таму ми беше, мислам, камерата, и снимаше вак. Ја не можам шамар да снимам. Така да, некој ме познат овој кадар, така да, да, се сум во таа соба. Затоа што ме избрка. Вау, браос. Така да, се надам дека ќе се допадне и ова видео. Фави на поддршката на песната што за 2 часа мислам веќе достигнаме 30 лайкове. Значи, следна недела сабота можно дури спотот да излезе од теднаш. Следна сабота, така да, таму нема да имам некоја цел на лайкови, само ќе ми бидат доволно прегледите, ако сакате лайкове. Да, значи и како сакате векнете. Така да, фала ви многу и се знам. Ти што го гледаш ова видео. Знам дека не си се сабскрајбнал и не ја моментално 400 сабскрајбери. И лайкни ја песната. Да, брзо лайкни ја песната. Знам дека немаш лайкнат. Знам, значи сигурен сум. Знам дека беше несигурно нешто што го кажа на целиот живот. Така, ја нам ништо друго кажам, не се гледаме во наредна прилика и така да удрете у бокс на овај код, дисекот, не го допирете пред тоа што он ако ви удри еден бокс има, и мене да не заборе. Да, не се гледаме во наредна прилика, така да на Инстаграм andy.10, на Дискорд andy.squad, у дескрипција имате линк ако сакате да влезете, Facebook пејдж andy.makada, така да, тоа е, немам ништо друго как, да. Не се гледаме во наредна прилика, како е на крајот овој видео. Пауза.